Здраво, драга публико на каналот Татунчо. Добре дојдовте на уште едно вакво видео. Пред да ја кажам темата за која што ќе зборуваме денеска, би сакал да ве упатам на местата каде што можете да ме следите и да ги гледате објавите или на новите видеа. На Facebook тоа е Татунчо канал, официјална страна, значи страната на каналот, не профилот. На X, односно бившиот Twitter, Татунчо канал, исто на кирилица. На Telegram, Татунчо канал. И денеска направив еден канал за чет, значи на Telegram, Татунчо канал, дебата, каде што, нели, ке може да се разговара, ке може да се разменуваат идеи не само од моја страна, туку и од ваша страна. Така што мислам дека тоа ќе биде корисен медиум за споделување на идеи, за интеракција. Исто така мислам дека на Telegram деновиве или периодов ќе објавам некои видеа кои што нема да одат на YouTube, затоа што содржината во нив едноставно нема да биде соодветна или нема да проаѓа на YouTube или на Facebook, така што тие видеа ќе ги споделуваме овде и ќе бидат само за наше задоволство, значи немаат врска со се оно што значи YouTube работа. Овде би сакал исто се заблагодарам на Тица Милошевска, која што донираше 100 денари. И, еве, да се надоврзам на тоа во последните нели, емисии кога зборував, еве, да такви работи разговор. Значи, цена од едно кафе, да се донира, да се даде една символична донација, од моја страна ќе биде препознаено како еден огромен знак на благодарност и на пријателство од ваша страна. Но пред се најважното е нели споделување на вашите социјални мрежи и кликање на копчето subscribe. Така. Деновиве политичкиот циркус е во полна парија и јас постојано кога има кога сме во период на избори се прашувам дали тоа мое видео за политичарите не беше добро разбрано, кое што беше ставено во еден серијал на видеа наречено пирамида на моќта. Сега сакам да го надополнам тоа видео со едно друго размислување за да ви кажам дека пирамидата оди понагоре и дека таму погоре на пирамидата има институции кои што се толку важни што тие ги даваат наредбите во кој правец треба да оди политиката и политичките одлуки. Знаете, ако го замислите, целиот политички циркус каде што сите нешто ветуваат, нужно е да се запрашате како во една кафеана каде што нели сите викаат круг на пијачки, сите нешто се прават важни дека ќе частат, а на крајот прашањето е кој ќе ја плати сметката. Од каде пари за сметка? Конкретно во политичкиот циркус, од каде пари. И затоа сакам да разговарам од каде доаѓаат парите во системот. Кој ги дава парите? Некој би рекол доаѓаат од даноци. Во ред, даноците се начин на кој што државата се финансира. Но парите, како пари, од каде доаѓаат? Ги дава државата, би рекол. Дали ги дава државата? Во суштина, парите доаѓаат од централните банки. Централната банка е таа која што има законско право да издава пари. Нашата централна банка, денеска ја разгледував страната, се обидував да најдам собственост на централната банка, односно Народна банка на Република Македонија. Замислете, таква информација немаше. Дури и да таа информација вели е Народна банка е во собственост на државата, односно во собственост на Република Македонија, таква информација нема. Доколку некој може да ја најде таа информација дали на страната, дали било каде во некои официјални документи на Народна банка, би сакал да го ставите во коментар, во чет, во било каде, значи за да може да се види тоа. Јас кажувам дека до засега тоа не го најдов. А друга страна,
се враќам назад во времето, значи кога Анте Марковиќ беше премиер на Југославија, го направи тоа фамозно префрлање на динарот во конвертибилен динар, односно го врза за марката и тогаш една марка, германска марка, се разменуваше за 7 југословенски динари. Подоцна, кога се осамостоевме, тој соодност се покачи на 32 денари за една германска марка и сега нели сме повторно врзани за еврото и тој однос е 64 отприлика. Ако не се лажа, не го знам точниот курс, но толку отприлика и тој курс не се менува. Многу чудно, тој курс не се менува. Зошто не се менува? Затоа што ние всушност немаме наша валута. Денарот е едноставно евро за внатрешна потреба. Е така, сватете. А Народна банка на Република Македонија е само еден вид на голема менувачница која што, освен тоа што се грижи за внатрешниот промет, нели, на конвертираното евро, не прави ништо друго суштинско, нели. Додека Централната банка на Европа, значи Европската Централна банка или Федералните резерви на Америка, тоа се вистински централни банки кои што имаат право да печатат пари. Печатат пари, а при тоа за тие пари нема никаква гаранција, никакво покритие, туку се оди на идејата дека економијата ќе создаде доволно добра и услуги за да сето тоа биде покриено. Централните банки се всушност приватни банки кои што се маскирани зад различни акционерски удели на други приватни институции кои што во 1912 година го имате изгласано тој во Америка Central Reserve Act, каде што е основана Централната банка на Америка и е дадено и е делегирано правото да ги печати доларите во име на државата. Ако го државата има потреба од истите тие пари, што прави, се задолжува кај Централната банка издавајќи државни обврзници. Значи Централната банка ги купува државните обврзници на државата. А тие државни обврзници што значат? Значат ќе платиме со камата. И оно што е најчудно, овие издавање на пари се помалото зло. Кога почнав да се интересирам, нели, за како функционираат парите, како функционираат финансиите, мислам дека главното зло се всушност централните банки. Иако тоа е еден магичен круг кој што сите собственичеството е поврзано и на централните банки, на приватните, но централните банки издаваат пари, ги пуштаат во оптек многу пати и со многу мала камата и многу пати знаат тие камати да бидат и нула, како што беа пред ковид кризата. Значи Централната банка на Европската унија дали 0,5 беа каматните стапки. И одеднаш сега имаме каматните стапки кои што се на 4,7, додека забележете колку се каматните стапки што ги имат Народна банка на Република Македонија, мислам дека е над 5%, што значи секогаш е повеќе од она на Централната банка, на Европската Централна банка. Зошто? Затоа што ние немаме собствена валута. Ние мораме да пуштиме во оптек онолку денари колку што имаме на располагање евра. И бидејќи тие евра доаѓаат, се издаваат од Централната банка на Европската Централна банка, ние мораме да имаме поголема, односно Народна банка на Република Македонија мора да има поголема каматна стапка за да може да ги врати назад тие евра со дополнителна камата. Тоа е толку просто и едноставно. Втор момент на создавање на парите, тука вистинската алхемија на финансиите се случува, се комерцијалните банки.
komercijalnite banke imat ono što znači osnoven depozit, osnoven kapital, i vrz osnovno to je osnoven kapital imat zakonsko pravo da izdavat kredit 10 pati pogolem od nimnata nominalni depozit. Što znači, vi odite v banka, deponirate 1000 denari, bankata blagodarenje na vašite 1000 denari ima zakonska možnost da izdade kredit od 10.000 denari. Сега, замислете, тие 10.000 денари, од тие 10.000 денари, само 1.000 денари се издадени од Централната банка. Каде се другите 9.000 денари? Не постојат, тие се фиктивни. Затоа, дефиницијата за пари во денешно време е дека парите се долг, затоа што сите пари се создаваат како долг, не се создаваат како реална емисија на државата, која што подоцна со тие пари ќе откупи реални добри услуги, и тие реални добри услуги да дадат вредност на парите. Не, парите се издаваат како долг. Проценките се дека севкупниот долг во светот, како приватен, така и државен, многу пати, повеќе од 10 пати го надминува севкупното поседување на ресурси, како материјални, така и човечки, кои што можат да го покријат, да ги покријат тие суми на долг со некаква вредност. Што значи живееме во еден огромен балон. Е сега, зошто го кажувам се во ова? Државите, за да ги спроведат политиките, имаат потреба од пари. Тие пари во одреден дел ги добиваат од даноци. Но секогаш даноците доаѓаат малку покасно. Ако се има потреба од моментални пари за проекти, а тоа во буџетот секогаш е проектирано како дефицит, и забележите, секогаш во секој буџет има дефицит. Тој дефицит значи долг. Тој долг значи ќе платиме. Кој ги дава тие пари? Ги даваат банките. Дали се тоа централни или се приватни банки, небитно. Што значи, ако тие банки ја имаат моќта на државата да ја позаимуваат пари, тоа што значи? Ја имаат моќта на оние кои што официјално ја представуваат државата да издаваат наредби. Да, политичарите во име на државата може да бараат пари од банките, но банките ја имаат та моќ да наметнуваат политики, да наметнуваат услови. Значи, ова е еден пирамидален начин на функционирање на работите. Не постои таму некој функционер во, не знам, која банка, или во Народна банка, или во Централната банка на Европа, кој што сега ќе го фати председателот на Македонија или премиерот и ќе рече такви политики ги спроведуваш. Не, тоа функционира многу по-суптилно, многу по-дипломатски, но од друга страна функционира на тој начин. Банките се тие кои што имаат најдиректно влијание како врз економијата, така и врз политиката. Затоа што економијата, односно корпоративното водење на економијата, е над политиката, затоа што се многу помокни од државите, корпорациите. И тие располагаат со материјалните ресурси. А тоа располагање со материјалните ресурси е благодарение на финансиските ресурси кои што им ги даваат банките. Еве ви пример. Нели скоро Илон Маск го откупи Твитер за да, нели, донесе слобода на говор, не знам што, не знам како. Што мислите, Илон Маск извади од готовината на неговите компании, колку беа таму милиарди за Твитер, и плати? Не функционира тоа така. Илон Маск отиде кај банките и им рече, ми треба толку и толку милиарди да купам Твитер. Окей. Те му велат, може. Значи, тој ги зема парите и кешира во Твитер. Ама, со што гарантира за тие пари? Гарантира со неговите компанији. Е, сега,
kako ode to, to je magičan kruk. Koga već jedna stanu sobstvenik na Twitter, ta sposobnost za garancije stanu pogoreme, zato što dobio duše jedna kompanija. Tako što, sekugaš, banke te odat da vi izdadat parije, bez razlika koji ste, da li ste privatno ili ste, da li ste biznismen ili ste država, da vi izdadat parije, samo ako vi je vložite nešto во кое што тие сигурно знаат дека ќе можат да го наплатат. Во најпростиот случај, кај нас луѓето, ако ги издаваат кредити, тие нас не задолжуваат со нашата иднина. Не задолжуваат со времето и трудот кој што ќе го дадеме во иднина. И затоа сме ние повеќето, ако не и сите, во некакво должничко робство. Постојат три американски председатели кои што се имаат обидено да се оттргнат од овој банкарски картел. Джеймс Гарфилд во 1880 година бива избран како 20-ти председател на Соединетите Американски држави. Тој е првиот кој што се залага за вакво оддалечување од централните банки, оддалечување од влијанието на банките, односно да државата биде таа која што ќе прави емисија на пари и која што наместува за изградба на некаков објект, дали е тоа брана, дали е тоа пат, наместо да се позајмува кај банките и да плаќа тешки камати, сама да издаде пари, со тие пари да го плати тоа и благодарение на тоа ќе создаде реално добро кое што ќе ги оправда тие пари. Без камата, нормално. Овој председател, после 200 дена бивање на оваа функција, е убиен. Линкольн во времето на граѓанската војна имал проблеми исто така со финансирање на војската и доаѓа со таа брилијантна идеја дека тој може како држава да издава пари, тие се познатите зелени долари на Линкольн. И сега не треба да кажувам дека судбината на Линкольн беше слична како е таа на Джеймс Гарфилд. Последен председател во историјата на Соединетите Американски држави кој што се обидел да се измрда од она што значи зависност од Централната банка, односно Федот на Америка, тоа е Кенеди, и историјата се повторува по трет пат. Што значи? Се враќаме на нашиот политички циркус. Нашите политичари ветуваат, кога велам нашите, не мислам само на македонците, мислам македонските, мислам на политичарите во цел свет, ветуваат нешто кон граѓаните, затоа што тоа е дел од драмата, дел од театарот кој што мора да го одиграат. Секој од нас вреди по еден глас и тие гласови лесно се манипулираат, особено се манипулираат со медиуми, се манипулираат со, повторно, нели, финансиска, економска моќ. А друга страна, замислете, кога на еден политичар или на една партија им се потребни финанси и тие финанси доаѓаат од некаков центар на моќ, а тоа ќе го забележите, што партијата има пари да прави митинзи, што има партијата пари да се промовира себе си, што значи од некаде доаѓаат тие пари, не паѓаат од него. Тоа е некаков центар на моќ што им дава пари, тој центар на моќ обично е еден човек или мала група на луѓе. Имаат многу поголема вредност, поголема моќ отколку секој од нас поединечно како граѓани, нели, а сите ние сакаме политичарите да ги одржат ветувањето. Не, ветувањето кон нас се чист популизам, не од сега, од секогаш. И не постои непопулистичка партија, сите партии се популистички. Како во Македонија, така и во остатокот на светот. Мислам дека најискрени партии се, не знам, комунистичка партија на Кина и комунистичка партија на Северна Кореја, затоа што тие го немаат лицемеријето на демократија, на избори, на слободен пазар, на не знам што. Сето тоа се илузии, сето тоа е театар. И затоа ние живееме во еден систем во кој што, дали, демократски, капиталистички, политичарот мора да се допадне, мора да се допадне на секого. А истовремено, секогаш во джеб носат ветувања кон центрите на моќ, кои што велат, кога ќе дојдете на власт, морате да ни овозможите услови од богати да станеме супер богати. А народ,
сретнели, секој се знаја, како знае, помеѓу два изборни циклуси. Затоа јас останувам на убедувањето дека ако сегашниве политичари се лоши, идните ќе бидат полоши. Тоа е значи еден тренд, тенденција во светот на ерозија на квалитет. И очигледно е дека центрите на моќ имаат придобивки од тоа. Што по неспособен, што по корумпиран политичар, толку е подобар за нив, затоа што е лесен, се лесни за манипулирање, сега да не употребувам само машки родни. Така што анализирајте ги добро овие работи, размислувајте добро од каде доаѓаат парите, кој ги дава парите и како тоа во една држава еве како Македонија, каде што во последниве 10-15 години економијата е на историски минимум, а се покачува, плати се покачуваат, пензии се покачуваат, буџетот е полн, скрца од пари, нема никаков проблем. Па затоа што парите лесно доаѓаат од тие извори. Од друга страна гледате дека се има пари, но од друга страна мора да се спроведуваат те преспански договори, те внесување устав на едни, на други, на трети. И ние, она што вистински би требало да го правиме, тоа да ја средиме државата, да имаме функционално судство, да имаме професионална полиција, имаме професионални даношни служби, ништо тоа немаме, ни се случуваат, не знам, скандали од невидени размери, поврзани со неспособността на државните институции, но, пак ќе кажам, центрите на моќ кои што имаат потреба да им се спроведат одредени политики, само профитираат од тоа, затоа што ете, имаме такви политичари какви што имаме. Така што, еве, во предвечерето сме на нови избори, ќе видите дека никој од нас нема да биде задоволен со изборниот резултат. Ќе видиме како се прават сплетки, договори и игри во позадина и ќе видиме како се оно што било некаков вид на изборно ветување ќе мора да се промени во име на некакви постизборни коалиции, во име на тоа Европската Унија го бара од нас, тоа НАТО го бара од нас или не знам што. Така што, ако некој од вас мисли дека политичарите на вистина имаат независност да сторат било што, јас би сакал да ни се илустрира тоа преку пример. Таму каде што гледаме политичари кои што прават нешто и прават нешто кое што на нас не изгледа добро за народот и за државата, тоа е затоа што во тој момент силите кои што стојат за тој политичар или за тие политичари сакаат да се случува тоа. Еве, типичен пример вие, Доналд Трамп, отидете, гледате негови изјави, многу често ќе слушнете, додека беше претседател, значи во неговиот мандат, луѓето што стојат зад мене, луѓето што стојат зад мене. Значи, каква е таа најголема демократија на светот, нели каков е тој најмоќен човек на светот кој што вели луѓето што стојат зад мене, односно луѓето што ме создадоа мене како политичар. Што значи, има луѓе од сенка кои што се уште помоќни. Во неговиот случај доволно се вратите назад во неговото бизнисменско минато, преден од неговите банкроти како бизнисмен, банка која што се понудува која што се појавува како спасител на неговиот бизнес е Ротшилд од Америка. Така што се ви е јасно. Така, значи, јас мислам дека ова размислување е кратко, ама истовремено е и обширно во смисло за размислување. Размислувајте дали било кој политичар ги има одврзаните раце, ако нема одврзани кесиња, а тие кесиња, како што кажавме, ги полнат други. Не ги полни нити народот, не ги полнат нити даноците, туку ги полнат едни алхемиски институции, наречени банки, затоа што тие создаваат, еве, заборавив тоа да го кажам, создаваат нешто што се нарекува фиат пари или фиат валути, уште поточниот термин, односно пари
dekretne pari, pari koje što nema nikakva vrednost za sebe. I se izmestuvaат од она што значи основна функција на парите. Парите би требало да бидат средство за размена. Прошетајте низ вашето соседство и ќе видите редица места каде што гледате ефтини пари. Реклама за ефтини пари, че некој продава пари. Што некој продава пари, тоа значи дека парите се производ. Како такви, нели, имаат вредност која што варира. Штом парите се производ, некој ги произведува. И ја губат својата основна намена, тоа е да бидат средство за размена. Во скоро време не верувам дека на политичко ниво или на ниво на држави и сојузи ќе се смени нешто, ќе се смени во овој момент во кој што системот ќе крахира, ќе пукне, односно ќе се случи балонот да имплодира. Значи, се сруши сам под собствената тежина, затоа што е еден огромен балон во кој што нема ништо, или ептен многу малку како талог на дното во тој балон, и кога ќе се, кога ќе пукне тој балон, нема да испукне на, кон надвор, туку ќе пукне навнатре, и кога ќе се заврши сиот тој процес, ќе видиме дека единствено тој талогот што остана од долу, некои си ситни проценти, тие се единствената вредност која што ни останала на располагање, а тоа верували или не, ќе бидат опипливите работи. Значи, земја, било каков имот, материјален, дали ќе бидат тоа животни, дали ќе бидат тоа скапоцени метали, дијаманти, значи, злато, сребро, во никој случај резерви од храна, резерви од енергија, во никој случај нема да бидат никакви пари. Ова сум го кажувал предходно, гледајте го филмот Шиндлеровата листа. Ако можете, читајте и книгата, но уште поголемо значи, доживување. На крајот на Шиндлеровата листа, кога веќе паѓа Третиот Рајх, сите рајхсмарки стануваат безвредни. Почнува доларот да станува валута која што циркулира, но највредна валута во тоа време биле опипливите вредности. Што значи злато, дијаманти, значи нешто што било многу вредно, а лесно за пренесување. Значи, вредности од тој тип, да не зборувам во тој период како колку било вредно да се поседува било каков тип на храна, затоа што недостатокот на храна бил огромен. Така, значи, одиме како свет кон таа една обшта катарза, наречена имплозија на финансискиот систем, пропагање на она што значи Бретон Вудс систем, затоа што Бретон Вудс е како таков растурен уште во 1971 година, кога златниот долар, кој што се разменуваше за 35 долари пунца, стана обичен долар кој што е гарантиран од американската економија, и затоа имаме еден константен скриен данок кој што никој од нас не го прифатил, зборував и во едно предходно видео, тоа е инфлацијата. Така што, наместо да губите време во полагање надежи во било какви политичари, полагајте надежи во собствената способност да ја видите иднината и да се подготвите за таа иднина. Што значи, бидете на сигурно, складирајте ресурси. Ако имате земја и ако можете да си дозволите, купувајте уште земја, затоа што тоа ќе биде ресурс кој што ќе биде многу важен во таа иднина, дистописка иднина што доаѓа. Не би сакал да бидам апокалиптичен, мислам дека тој преод ќе биде болен, но нема да биде толку страшен како што би сакале да биде, и после тоа се надевам дека ќе градиме подобро општество. Ако не им дозволиме, нели, на лудациве кои што моментално го водат светот, да притиснат на оние црвените копчиња и да се случи нуклеарна катастрофа. Во таа нуклеарна катастрофа не можеме да направиме баш ништо да се спасиме, затоа што ќе не обфати сите. Така што мислам дека сите треба да ги оладиме главите и да сватиме дека во еден ваков глобализиран свет каде што нуклеарните боеви глави се на домет
до секаде и сите живееме во подрачје во кое што опасноста е неизбежна. Значи, ако се случи една таква катастрофа, Европа ќе биде најпогодена како таква, но и Америка и Азија нема да бидат исклучени. Може би нешто во јужната хемисфера ќе се спаси малце повеќе, но ние не сме во јужната хемисфера. Така што мислам дека сите ние треба да бидеме спремни да работиме на еден свет во кој што парадигмите ќе се сменат, што значи ќе работиме за повеќе заедништво помеѓу луѓето, ќе работиме за поинаков економски модел каде што ќе создаваме и ќе произведуваме онолку колку што е потребно, а не онолку колку што бара лудата машина на консумеризмот, затоа што тоа не води во една дефинитивно во едно истребување како раса, затоа што ќе се преплавиме во отпад, ќе се преплавиме во нешто што значи непотребни работи, а најмногу од се, за жал, најмногу од се, од секогаш, значи во последниве неколку стотини години, најмногу од се произведува оружје. Така, драги мои, во четврток би требало да имам подкаст со Тренчо Димитриовски, значи ќе зборуваме за Пелагонија низ милениумите, значи ќе зборуваме за Пелагонија во рамки на кралството на Филип и Александар, така што тоа ќе биде една интересна тема, ќе зборуваме и за актуелни теми поврзани со Каракамен и слично. Има неколку видеа со Тренчо Димитриовски, значи ако до сега не сте ги гледале, погледнете ги и може би во меѓувреме ќе имате и спремни прашања за тој подкаст. Се надевам дека ќе биде во живо како и претходните. Така што до четврток, јас ве поздравувам и секој добро од мене.